Градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ, Владимир Талевски, трет месец е во домашен притвор, а раскрчмувањето на имотот на општината продолжува. Во 2010 година, општина Битола превзеде објекти и имот на поранешната касарна, кои во себе содржеа функционални вредности. Но она што се наметнува како прашање е дали општина Битола се однесувала домаќински кон имотот кој го добила на владение. Ако се земи предвид фактот дека опремата во објектите на АРМ, во пекара, котлара, разладни комори, физкултурна сала, перална, парновод, претставувала синоним за квалитет и фактот што во моментот кога им беа предадени на општината, објектите беа во функционална состојба. Тогаш зачудува како тоа цел движен имот се продаде за смешна цена од околу 10.000 евра како старо железо. Поради овие причини, Општинската организација на СДСМ од Битола ќе поднесе пријави до Основното јавно обвинителство во Битола против Владимир Талевски и НН, лица вработени во општина Битола, за злоупотреба на службената положба и овластување според член 353 од Казнениот законник. Имајќи во предвид дека тендерот за продажба на старо железо е објавен во време кога битолскиот градоначалник е во домашен притвор, го повикуваме Специјалното јавно обвинителство и Одделот за економски криминал при СВР Битола да проверат под какви околности е распишан тендерот и со каква документација.